почитувани медиуми, почитувани граѓани и почитувани драги иселеници. Најпрво ви посовувам добро дојде во татковината. Во знак на почит кон вас, ние како локална власт имавме планирано летово покрај летните културни активности и покрај тешките финансиски услови во кои се наоѓа нашата општина поради лошото менажирање на претходното раководство, се обидовме да создадеме слободно движење, барем додека трае вашиот престој тука, да го отвориме шеталиштето на диаспората, што ќе овозможи да уживате во нашиот град, Тетово, како што е традиција во секој модерен град. Изненадени сме што МВР, односно секторот за внатрешни работи во Тетово, не дозволува да се реализира активност во која е во целосна надлежност на локалната самоуправа. Иако бевме сведоци дека во текот на изминатите години, за време на летниот период, не само овој булевар, туку и други улици беа затворени, блогирајќи цели населби, а тоа никогаш не му пречело на МВР. Ова не може поинако да се објасни, освен продолжување на носени одлуки за политичка заднина против Општина Тетово и граѓаните кои, за жал, овој пат ги таргетират и иселениците. Ова шеталиште беше планирано на булевард Илирија. За шија цел од страна на секторот за комунална дејности беше изготвен и основен сообраќен проект за ограничување и забрана на движење на возила во вечерните часови, почнувачи од 1.7. месец 2022 година до 31.8. месец 2022 година. Планот за промена на режимот на сообраќај во ова патна оска е изготвен во проектот и истиот е испратен до секторот за внатрешни работи Тетово, согласно член 155 и 156 од Законот за безбедност во патниот сообраќај. Она што изненадува е фактот што по сите прелиминарни консултации и устни одобрења од представниците на МВР и законски обврски, одговорот е негативен. Ова ја оневозможува реализацијата на овој проект, кој ќе беше одлично прифаќен од граѓаните, а особено од бизнисите концентрирани во овој дел на градот. Знаејќи дека приходите од доаѓањето на иселениците и финансиската инекција за локалната економија. Ако оваа власт не знае да го почитува човечкиот аспект, барем очекувавме дека ќе го почитуваат материјалниот како што се навикнати. Но за жал и во овој случај покажа дека се нехумани. Кога е во прашање доброто на граѓаните и развојот на градот, не треба да има место за вакво нешто. Ова што го направивте не е удар за нас како раководство, туку е удар за граѓаните, е удар за бизнисите, е удар за нашите иселеници кои го чекат летото за да не посетат. А не да бидат сведови на задоволување на нечини ниски политички страсти. Постапки кои во минатото ги принудувале овие со граѓани да ја напуштат татковината. И сега ги спречуваат барем летниот одмор да го поминат во родниот крај под грижа на локалната власт, која се залага за гостопримство на диаспората како што заслужува. Но, ние како локална власт нема да застанеме тука и нема да попуштиме пред притисоците на централната власт. Туку ќе продолжиме да им служиме на граѓаните на Тетово. Во врска со барањето на Општина Тетово за измена на сообраќајниот режим на делот булеварот Маршал Титово Тетово во периодот од 1 јули до 31 август годинава и за пренамена на овој булевар во шеталиште на диаспората во време од 20 до 1 часот по полноќ, МВР СВР Тетово информира дека не го прифаќа, односно го одбива ова барање и нема да го одобри истото, а зашто ќе изготви соодветно решение кое ќе биде испратено до барателот.
Согласно член 347 став 1 од Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, објектите наменети за сообраќај како патишта, улици и друго не можат да се пренаменат за други потреби и особено не толку долго време. Стои во одговорот испратен од секторот за внатрешни работи Тетово во врска со реализирање на проектот Шеталиште на диаспората.